2014. Во 2014, кога бевме побарани за да бидеме кандидати за листина, или мора и да се согласиш? Прашањето кое што ни беше поставено и беше конкретно кажано, дали сум спремна да гласам за промена на името? Јас прифатив да бидам пратеничка, спремна да гласам за промена на името. Чекајте, тоа е пред изборите 2014? 2014. Кој ви се јави? Под раководството. Ние пред